фан підзборуваме малку за убава музика, за наша та клубска сцена і за еден супер роден ден, кој што викендов се случи во Станица 26. За сето тоа ќе дознаете од последниот разговор и се разбира мојот гостин. Му посакувам добри ден на DJ Никифор. И до сега си ми бил гостин во фанпит, ама овој пат имаме по-добар повод. Така, колку години ствари славиме, како што си ти дел од оваа сцена? 21 година. Мене ми се чини тоа стварно многу, ама еве ти кога ќе вака помислиш на назад низ годиниве, ти помина брзо и убаво? Брзо помина. Првите по-лесно поминува, дека основно, средно, факултет, ово, она. Така, по-брзо помина. Сега по-споро поминува. Ај се, ова прилика малце присети се како изгледаше тој старт во, еве имаме и на плакатов 98 година, да добиеш и желба и идеја да се бавиш со оваа работа. Па вака, прво не беше 98, 98 беше кој имав 12 години во Антена 5, да. А меѓутоа прв пат отидов на 9 или 10 години, трето или четврто одделение, снимав касети во тоа време во Антена 5. И цело време чекав да дојде лето, да дојде зимски распуст од основно, нели, за да отидам пак у радио, за да слушам музика, снимам музика и такви работи. И у 6 за 7 не ми се идеше више кај баба кај дедо. Ги замолив да дојдам да почнам да им помагам таму во Антена. Ме прифатија, ме примија и од тогаш почнав музика. Многу е важно ета така човек да биде дел од супер медиум каде што практично ќе може и да се едуцира, нели? Кога си диџеј, кога треба да следиш многу музички трендови, да ја сакаш пред се музиката, какво е твоето секојдневие, нели? Не е само дојди на сети, заврши си работата, треба да следиш се останато што се случува, така? Па имав многу добра школа имав во Антена 5. Пошто сите знаат дека сакам да бидам диџеј, и сите ми даваа по некој совет. Прај го ова, прај го. Меѓутоа, најдобриот совет беше од DJ Dynamite, кој ми рече, многу е лесно да си DJ, само треба секоја наредна песна ти е по-добра од претходната и толку. После тоа со текот на годините, само го усовршував и еве сега сме кај што сме 21 година по тоа. Направи ми, те молам се, паралела од нашава клубска сцена, од сето тоа што луѓето сакаат да го слушаат некогаш и сега. Има многу голема разлика? Па луѓето стално сакаат лоша музика да слушаат, не знам зашто. Ама ние секогаш сме се труделе да одбереме некоја помодерна музика и да им покажеме на луѓето дека има и друга музика која треба да ја пратат и која може да уживаат и така на така. Што во моментов ни оди добро. Не може да кажам дека стално ни одело добро, ама моментов ни оди добро. Супер имиња доаѓаат реално овде и можеме да ги слушнеме, а и освен тоа и ти патуваш надвор од нашите граници. Патувам, колку е важно сето тоа да бидеш во комуникација со овие луѓе, едноставно да размените ако ништо друго барем ставови, мислења, вкусови поврзани со музика, не? Па многу е битно. И немој да мислите дека и на нив им е лесно, и на нив им е тешко. Меѓутоа да, патувам, идам Грција, Србија, Албанија, Косово, цело време сум на тие места, секој петок сум у Станица, нели резидент Нокташе имам со Вин Мюзик Фридом. Тоа е тоа. Имаш ли, сега кажеме малку за тие редовна публика, редовни фанови, пријатели, онака чувствуваш дека имаш баш искрена и вистинска поддршка овдека, кај нас, нели на домашен терен? Во Скопје или во другите градови? По Скопје имам некоја публика, да. Меѓутоа, што знам некако, поише се ја сакам публиката од надвор. Повеќе почитуваат. Па не знам, Скопјани ве се некако. Се шала.
поише ме сакаат на страна, дека не едам толку често на страна. И мислам дека фановите така те гледаат еднаш на 3-4 месеци или некаде и на повеќе време. И те пратат у тоа време, јас имам нели радио емисија, ја слушаат секоја среда од 9 до 12, ги гледаат клиповите што се дешава секој петок у станица и онака со поголем ентузијазам те чекаат луѓето кога ќе дојдеш да им испушташ музика. До сега не сум испуштал шо музика, фала му на Господ, не сум откажувал тезги и такви работи, строго професионално си ја гледам работата. Да. Тие луѓе исто така што не, не можат, например, некои клубови не можат да си дозволат да ме викнат, затоа што нема толкав дел на публика, ќе ги избркам пола луѓе, нели, се дешава и такви места. Па тие, луѓето од тие градови доаѓаат специјално у станица, специјално за тоа жирка и после тоа ми пишуваат колку добро си поминали и така на така. И тоа е најубавото е тоа, кога ќе видиш дека истите луѓе ти се враќаат секој петок и така на така. Мене искрено ми се допаѓа што си ти строг по тоа прашање музика, музички вкусови и затоа морам да те прашам малце за македонска музика. Прво, дали слушаш македонска музика? Не. И второ, дали поддржуваш македонска музика, некои од нашите артисти, соработки? Па почитувам добра македонска музика. Тоа значи Тамара Тодевска. И направив ремикс на Тамара на Proud. Може да го слушнете на радио, не е официален ремикс, не знам зашто. Македонска музика не почитувам многу, затоа што не е ни толку добра. Не се малку сите овие години кои што се бавиш со оваа работа, предпоставувам планираш, обично диджеите викаат додека можам, ова ќе го правам, затоа што на некој начин е зависност. Такви си твоите планови? Па такви се, додека има публика, ќе има и диджеј Никифор, додека кој ќе празнам клубовите, сигурно нема да се наддавам негде кај што не ме сакаат и такви работи. Меѓутоа сега сум букиран до април, така да не се десило тоа да се еве ноември, јас до април сум фул букиран. Не се десило тоа, така да идеме само на подобро. Ништо ми останува да кажам, се гледаме пред за секој петок на журки нели во Скопје и ќе ти посакам и во иднина успеси. Пак наследни јубилеи да се сеќавам. И на таксира, да, да не забораме таксира. Гледаме затварање на таксира со Свен Вати, јас сум пред него. И пасенџер. Се гледаме ТВ24.